Чест и задоволство е да сме една од првите општини која што со одлука на Советот на општина Кратово го формиравме Локалниот совет за женско претприемништво, кое нешто, нели, е прв чекор, меѓутоа и голем предизвик и во насока на предвидени активности и мерки со кои што би дале свој допринос за развој и подобрување на климата за развој на женското претприемништво. Во нашата општина генерално се расположливи сите бизниси што постојат и во другите општини, но конкретно добра тема е туризмот, угостителството, конфекционерството е тука, се разбира, делот за земјоделие. Најчесто мислам дека тоа се финансиите, понекогаш може да биде и идејата, поддршката и слични бариери. Се надевам дека сега со овие активности, мерки од националната конференција сега и од самитот, ќе се надминат предрасудите и бариерите кои што постоеле во минатото и ќе се оди кон тоа да се дава максимален придонес кон оние жени да се поттикнат за креирање на нови бизниси или за одржување на веќе постоечките, а се со цел да се намали родовата нееднаквост, да се даде допринос кон намалување на невработеноста на жените, како и економско осамостојување на жените. Нашиот план да направиме соодветна стратегија и, се разбира, согласно нашите можности и висината на буџетот, да определиме средства во рамки на можностите за потенцијални грантови или субвенционирање на бизниси раководени од жени.